Министерството за култура ќе финансира три драмски проекти на Струмичкиот театар годинава со вкупна вредност од 1.900.000 денари. Според објавените резултати на Министерството за култура по распишаните конкурси за проекти од национален интерес, на Струмичкиот театар прифатени се делата «Вујко Вања» од Чехов, а во режија на Дејан Ангелов, за што Министерството доделува 600.000 денари, додека за представите «Поблиско» од Патрик Марбер, а во режија на Зоја Бузалковска, но и за представата «Кукена граница» од Славомир Мрожек, а во режија на Андреј Светановски, ќе бидат доделени по 650.000 денари. Министерството за култура минатата година исто така финансираше три проекти, но за нив лани додели 2.400.000 денари, додека годинава половина милион денари помалку. Во делот на драмската уметност, пари се доделени на фестивалот за камерен театар Исто Шишков. Министерството за култура за реализација на 31-то издание на овој фестивал во септември годинава одлучи да додели 800.000 денари. И оттаму вела дека парите се премалку за организација на фестивал каде што учествуваат повеќе драмски ансамбли од земјава и странство. За разлика од лани, тие добиле 50.000 денари повеќе, но во однос на 2021-та е кратење за речиси половина милион денари. Со одобрените средства се уништува културата во Струмица, коментираат културните работници од регионот, негодувајќи дека овие пари се доста скромни за реализација на планираните активности во 2023-та.